Топ тема, добро вечер. Изборните прегрупирања завршуваат со неочекувани, но и со старо-нови јата. Колку партиските програми кои што веќе се на повидок се понуда на желби, а колку одраз на реалните потреби, но пред се, колку се остварливи. И дали на крајот, по сите црвени линии кои што ги слушаме, пресудно ќе биде постизборната математика и пред се желбата за власт. Ова се тезите за вечерашната дебата, а мои гости се политичките аналитичари Сефер Селими. Добро вечер. Добро вечер. Благо вечер. Атанасовски, добро вечер и за вас. Вечер. И Ивор Ангелович. Добро вечер. Вечер. Селими би почнал со вас, бидејќи кога станува збор за ова прегрупирање, единствено нејасно останува формално действувањето на групацијата околу Зијадин села. Судот не реши чија печатот и печатот се уште кај Арбен Таравари. Села не ја прифати, него предизвикот или провокацијата од Таравари да му ги подпише листите. И сега, со оглед на фактот што остануваат само уште 9 дена до крајниот рок за поднесување на листите, остануваат две опции. Или има некоја мала партија во албанскиот блок што не ја знаеме, која има печат, па би можел села да ја искористи, или ќе биде она што се очекуваше, коалиција со Дуј. Ја мислам дека станува јасно дека господинот Села ке се приклучи кон така наречениот Европски фронт на господинот Али Ахмети. За прв пат, мислам дека по подолго време албанците ке се надпреваруваат во два големи блока. Една од опозицијата предводена од господинот Таравари, и другата предводена од господинот Ахмети. Нема никаква изборна математика. Господинот Села сега, после одвојувањето во партијата што му се случи, он да настапи сам, и е логично дека он би се приклучил кон фронтот на господинот Ахмети. Каде што веќе, како што гледаме од ден на ден, се тој фронт се обширува, и во прв пат мислам дека за Дуј после 2006 во коалиција со ПДП, господинот Ахмети прави коалиција, широка коалиција би рекол, за волја на вистините со некои луѓе партија кои се внатре во тој фронт. Меѓутоа, тоа што е новина е дека за прв пат турските политички партии се приклучуваат кон таква коалиција, и дополнително на тоа што е Едно ромско. Што е ново е дека се приклучува една ромска партија. Или човек партија, не знаем. Човек, се извинувам, да, квалификацијата, но тешко е да се утврди во момент. Кои традиционално биле во коалиција или со СДСМ, или со ВМРО-ДПМНЕ. Така да, мислам дека идејата, предпоставам, на господинот Ахмети е да го прошири гласачкото тело или потенцијалот за супирање гласови не само кај албанците, туку надминувајќи го и етничката припадност кон гласањето. Да, ќе го коментираме и тој обид. Атанасовски, какви се вашите очекувања околу изборот на села пред се? Па се согласувам во голема мера со искажувањето на соговорникот, бидејќи за прв пат ние имаме целосна дихотомија и поларизација во така наречениот етничко-албански политички блок, и е многу рискантно и ризично за одредена политичка партија да настапи надвор од веќе двата формирани политички блокови. Мислам дека интенцијата на лидерот на Дуј за прв пат во повеќе од две деценијската историја на постоењето на Дуј на повеќе партиската сцена во Македонија да направи таков фронт каде што ќе собере помали политички партии, не само на албанците, туку, како што велиме, и на етничко-ромски, етничко-турска
партија е предизвикано од обединувањето на така наречената етничка албанска опозиција, каде што до вчерашниот коалициски партнер на ДУИ на СДСМ во владата, тоа е Алијанса за албанците и Арбен Таравари, неочекувано за нив, ја напушти таа коалиција и се приклучи на предходно формираната коалиција меѓу Билолка Сами Изет Меджити и Африм Гаши. И веројатно ДУИ за прв пат чувствува дека може да има некој сериозен противник на овие избори, бидејќи во изминатите изборни циклуси помалите партии на етничките албанци гореа по изборни единици во така наречениот Донтов модел на избор за пратеници, односно збирот на помалите етнички партии во апсолутна бројка беше поголем од збирот кој го добиваше ДУИ, но при распределбата на мандатите секогаш ДУИ беше апсолутен победник и на тој начин ДУИ се представуваше дека го црпи легитимитетот кај албанското гласачко тело во Македонија и постојано се перпетуираше во власта. Е сега и од ДУИ сватија дека тоа обединување кај етничка албанската опозиција може да представува проблем, бидејќи ниту еден глас нема да изгори, што се вели по изборна единици, затоа тргна во создавање на тој фронт. И мислам дека во наредните неколку денови Зијадин Села, кој беше поранешен лидер на Алијанса за албанците и беше опозиционер на времето, да речем, пред 5-6 години, главен опозиционер на ДУИ, мора да вкалкулира дека мора да се приклучи на коалицијата предводена од ДУИ, бидејќи друго не му останува. Во моментов тој нема регистрирана политичка партија, како што и сам кажавте, единствена времето опција за подписи, времето за подписи помина, единствена опција да го има некоја така, партија да, која што кажавте и вие да не знаеме треба да го искористи печатот, но тоа е и тоа е рискантно, бидејќи на тој начин тој би бил помалата трета опција од двата големи политички блока кои се создадени во етничко-албанскиот политички простор. И сметам дека самиот Зијадин Села е ставен пред политички свршен чин да мора да се приклони кон ДУИ или поранешниот негов политички ривал Али Ахмети, бидејќи до тој степен е заострена политичката поделба и раскол во Алијанса за албанците. Тоа е противник сега, што се вели, на коалицијата вреди и не му преостанува ништо друго доколку сака и понатаму политички да преживува, односно околу себе има 6 пратеници кои во поделбата нели со Арбен Таравари застанаа на негова страна и има веќе номинирани тројца министри во техничката влада кои се од така нареченото крило на Зијадин Села и од тој аспект сметам дека и се согласувам со соговорникот голем избор не му представува на Зијадин Села што да направи во наредните неколку на избори сепак се почнува од нула. Има тука многу аспекти и сегменти околу ова групирање и кои се предностите, а кои може да бидат слабостите, особено во ово предизборијето. Рангелович, со вас би сакал да се осврнеме на оно што се случува во македонскиот. Тука имаме бегалци од актуелната коалиција со СДСМ, кои што се враќаат условно во старото јато. Тоа е Достоинство, Демократскиот сојуз на Павле Трајанов, Обединети за Македонија на Љубе Бошковски и сега некаква новина кон таа коалиција, постојна коалиција и традиционални партнери на ВМРО ДПМН, освен овие партии кои што ги спомена, е македонски концепт. До сега не испробани на избори. Би почнал со тоа, пардон, за жал, помалите партии некако прераснаа повеќе во опортунисти и прагматисти отколку нешто да понудат, нели? Сметам дека ваквата траекторија по која чекорат, без разлика кој каде пребегува, прелетува или како да го дефинираме тоа, не мислам дека би им помогнало дури утре да има и една изборна единица во оваа држава и отворени листи на ниту еден начин. Јасен опортунизмот тука, сметам дека овие помали партии имале доволно време за време владеење на актуелната власт да издвојат одредена аргументација или да покажат некаква искра во јавноста на незадоволство за да не го прават нели тоа во 5 за 12. Сега на сите ни е јасно дека бродот тоне, па гледаме кој прв да се спаси нели од истиот.
Така има една партија ниня... што е индикатор, бидејќи често го менува блокот и таа индикатор дека што бидејќи малку пред време таа кажа за разлика од другиве и таа е некако индикатор дека, дека бродот тоне. Еден степен на кредибилитет плюс, да. Меѓутоа, сметам дека уште повеќе ќе биде разводнет нивниот кредибилитет во моментот кога ќе коалицираат со потенцијалниот победник ВМРО-ДПМН и доколку, пардон, ВМРО формира влада, сметам дека на еден господарски начин ќе ги елиминира овие политички актери, особено ако издвои крупна победа. Пред се и самите, нели, представници на ВМРО-ДПМН веќе отворено кажуваат, се слуша во јавноста дека нема да понудат никаква изборна листа, нема да, нели, учествуваат овие помали партии, нема да добијат некаква посериозна функција во делот на распределба на ресурите. Така што веројатно ќе се фрли некоја коска, ајде така да се изразиме, на овие партии, што на ниту еден начин не го зацврстува нивниот кредибилитет. Ќе повторам, имале доволно време, доволен простор за маневра да кажат луѓе ова вака не иде, на крајот на денот човечно е да поднесете оставка или да излезете од коалиција за време на власт. Овие вакви превирања, овие вакви прелетувања се секојдневие, сметам, во македонската јавност и не... Од една страна тоа, значи за сите на јавноста вакво нешто, од друга страна не мислам па ниту дека и ВМРО-ДПМ не смета дека овие партии ќе донесат некаква додадена вредност. Што е целта? Бидејќи ќе го разговараме, нели, и начнавме дел од мотивите на Ахметите, ќе ги разговараме подоцна, тука е веројатно окрупнување повеќе гласови, меѓутоа што е целта тука, бидејќи еве од друга страна денеска видовме и подпис на коалиција или соработка меѓу СДСМ и нова партија или движење на Ивон Величковски. Мислам дека покрај окрупнување на политичкото месо, да кажеме, против актуелната власт, има една интересна теза, би кажал, која не се збори многу во јавност, а тоа е дека ВМРО со ова окрупнување сметам дека сака да покаже на македонската јавност да ја разводни, да го разводни тоа монополизирање на СДСМ во нивната теза Европа, Европа, Европа. Значи, во моментов се, од страна на СДСМ, се монополизираат приоритети на државата, све се сведува на Европа, за другово го ставаме како секундарна тема, меѓутоа Европа е најважната. И со овие помали партии кои исто така се за интегративните процеси, ВМРО покажува дека, еве, и овие партии беа со вас, кој? Се за евроинтегративни процеси, меѓутоа сега се со нас. Па не знам, да речем и Љубе Бошковски бил, овој Стојан Чангелов бил, Павле Трајанов исто така, значи секој од нив е за евроинтегративни процеси, а дали е тоа декларативно или не? Трајанов не гласише ниту за усвојување на францускиот предлог. За... Знаејќи дека ќе помине, да читаме малце меѓу редови, или? И ВМРО се повлече за одредени работи на предлог, така да... Она што Рангелович го загатна е всушност она што ВМРО-ДПМН всушност отворено го кажа, а тоа е дека нема да има за ново дојденците, освен за традиционалните партнери, а тоа се социјалистичката и партијата на една од партијата на Србите, дека за другите нема да има место за да се задржи компактноста на пратеничката група. И сега ова е многу многу интересна формулација во однос на она веројатно сите кога ги кројат листите, неверојатно, туку мислат и на денот по тоа, на денот после, после 8 мај, што читате еве сите тројца од оваа кованица? Да се задржи компактност на пратеничката група. Некој страф од пребегување, лошо искуство од минатото или... Мислам дека ВМРО ДПМН е познато по тоа, дури ги тераше да неговите нивните пратеници да подпишуваат нотарски изјави, меници и не знам што друго, за која ќе иде, која ќе дојде моментот за да се решава за крупни прашања, да не им побегнуваат гласови кон опција која не ја сака. Тоа беше во 2019 со уставните измени, каде 8 пратеници од ВМРО-ДПМН беа клучни за
промена на уставот и гласање на на промената на уставното име. И од тука мислам дека тоа извира тој страф и потребата за целосна и тотална контрола врз пратениците. Има повеќе сценарија кои би можеле да се развијат после изборите, во зависност од тоа... Од исходот. Ке дојдеме до тие сценарија која ќе дојдеме до ние дека, како... Затоа мислам дека прашањето како тоа црвените линии би можеле, кои што се сега паралелни, би можеле да се трансформираат во криви линии па да се... па да се прекрстат, да се вкрстат на некоја точка. Еве, Атанасовски и Рангелович, вашето читање на ова компактност или инсистирање на компактност. Сегашната ситуација, извинете за оваа мала дигресија, покажува дека од прилика од актуелниот број на пратеници кои што ги имаат и ВМРО, ДПМН, па и СДСМ, некаде околу, па, кај едните 7, кај другите дури 10 пратеници припаѓаат на она што е групата на помали партии. Во изминатиот 33 години на повеќе партиски историја на Македонија имаме една константа, таа е пред секои избори, дури и во текот на власта, да имаме политички птици преселници, како што го наговестивме и човекот кој секогаш ја наговестол како лакмус тест промената на власта во изминативе 20 години, тој е познат дека бил во македонскиот политички и етнички блок, македонскиот Амди Байрам, односно секогаш бил дел и со власта, и тој дури и кога партиципирал во власта, така беше и во времето на владата на Никола Груевски, пред падот на власта, тој стана независен пратеник и ја напушти владината коалиција каде што партиципираше во претходните 10-15 години цврсто во таа власт, потоа ја направи власта со СДСМ, за да минатата година, нели, како Ластовичка ја најави политичката пролетна промена во Македонија. Од таа гледна точка мислам дека тоа е политичко опортуно за ВМРО ДПМН, бидејќи во изминативе 7 години на вистина лојални коалицијски партнери беа Социјалистичката партија и Демократската партија на Србите во Македонија на Иван Стојковиќ, односно тие условно кажано го издржаа тој опозициски тест заедно со ВМРО ДПМН, бидејќи е многу тешко да кажам за помала политичка партија од опортуни клиентилистички причини на нивните членови кои колку и да се малку или функционери од најтесното раководство да издржа толков период во опозиција. Таа гледна точка може би опортуно за ВМРО ДПМН, така опортуно и за СДСМ, бидејќи имаат навистина два или три лојални коалициски партнери, тоа се во изминативе години ЛДП и НСДП. И од тука е многу прагматично да верувате на тие кои ви биле лојални во изминатите 10-15 години, бидејќи овие политички птици преселници кои ги набројавме како политички партии, нивните лидери, бидејќи се покажале на дело без срам, без грам политички морал дека тоа може да го прават и постојано да се менуваат со коалициите, која коалиција ќе дојде на власт и тие да менуваат, представувајќи во јавноста дека и понатаму се борат за доброто на граѓаните и на Македонија, од тука е може би опортуно за ВМРО ДПМН да направи еден условно кажано безбедносен коридор према новододените кои ги прифаќа со расширени раце во својата политичка коалиција, но не им дава добитни пратенички места. Не знаеме како постизборно сето тоа е во доменот на спекулациите и на хипотезите доколку ВМРО ДПМН формира политичка влада, како во постизборниот период би се раскусуриле политички, да, особено што ќе го анализираме и делот до она што сакам да кажам дека веројатно се укинуваат заменици министри. Да, сакам да кажам никој од нив не би влегол во политичка коалиција со ВМРО ДПМН во предизборието доколку не очекува и во постизборниот период дека не би добил делот коалицијскиот колач во однос на тоа како што велите заменици министри или директори на јавни предпријатија, но сето тоа е во внатре коалицијскиот договор меѓу ВМРО и новите коалицијски партнери. Единствено е тоа што, како што кажавте и вие, да се заштити компактноста на пратеничката група, бидејќи мандатот е императивен и е слободен. Дури имаше некои размислувања
тие граѓани што, тие пратеници што добиваат пратенички мандат од таа одредена коалиција да не сме да ја напуштат коалицијата, бидејќи на тој начин ја изигруваат волјата на граѓаните, бидејќи граѓаните доколку гласале за Павле Трајанов на пратеничка листа во 2020-та година на коалицијата на СДСМ, очекувале дека немало преференцијално гласање, немало преференцијално гласање, глас за листата. Глас за листа, ма сакам да кажам, на тој начин се изневерува волјата на граѓаните кои тогаш за вас гласале бидејќи сте биле дел од таа листа. И вие тоа воопшто не го цените, веднаш се префрлате на спротивната страна, во спротивниот табор. Едноставно партиите немаат механизам како да се заштитат во однос на прелетувањата на помалите коалициски партнери и таа политичка вулгаризација на македонската политичка сцена, како што кажав, е константа во овие три децени и ќе понатаму ќе продолжи да биде таква константа, бидејќи ги гледаме истите политички актери кои провејуваат во децениите на македонската плуралност и мислам дека тоа е опортуно за големите политички партии да не веруваат веќе, бидејќи се изгореле од истите политички актери во изминативе две децении кои им го завртувале политичкиот грб и преминувале на другата страна. Да го заокружиме ова во македонскиот блок, Рангелович, колко е тогаш специфичната тежина и вредност на овие здружувања? Ако при тоа однапред се става таа ограда задржување на компактноста на пратеничката група, односно тоа е порака нема да добиете пратеничко место, за некој и ништо, за некој кој што се поупорни, добро, ќе видиме може би и некој директорско или така натаму кога во старт ги примате во своето друштво, а пораката е видете, дистанца во исто време. Тоа е привилегија која во моментов ја ужива ВМРО ДПМН, согласно анкетите, им се може, народски кажано. И не сметам дека толку стрепат од нивниот пратенички корпус кој го градат во самата партија, колку што е легитимно да стрепат ако евентуално ги примат овие партии на избирачки листи. Зошто? Веројатно од тие мали партии представник ќе биде, најголема веројатност е лидерот на таа партија. Знаеме кои се лидери на овие помали партии кои прелетуваат, знаеме дека прелетуваат во 5 за 12 и легитимно е да се повикате на тоа, па зошто да сте на страна на ВМР и се кажете зошто па нас да не ни се случи исто утре. Значи, тешко е да изградите добро ако некој излегува во 5 за 12 од овде, доаѓа кај нас само кога како што реков брело тоне. Така што им се може на ВМР во моментов тоа. Од друга страна, она што е специфично се извинувам да, што ве прекинувам е што ако се прегледат голем дел од изјавите на повеќето од овие прелетувачи, како што рековме, значи од нив има многу по политички и некоректни изјави кон лидерот на опозицијата, дури од самата опозиција, да не го искористам зборот, дури по вулгар. Тоа е нивото на политичката свест и култура во оваа држава, не дека тоа се само лидери на помалите партии, тоа може да го очекуваат и од поголемиве партии. Оно што е важно е дека ова прегрупирање нема толкова суштинско значење и пред и после избори. Најважниот сојуз не се формираше, тоа е помеѓу ДУИ и СДСМ, тоа беше, јас би рекол, една од најважните, ако не и најважната алатка, односно гума за спасување со која актуелната власт би можела да задржи истава коалиција и да продолжи понатаму, јако се и уште има време. Меѓутоа сметам дека тоа беше сојузот, тоа беше коалицијата која јавноста ја очекуваше за да имаме еден, па би рекол, интересен меч на предстојни избори. Вака, многу тешко. Сега, кога сме кај компактноста и тука сакам да ја префрлам компактноста на примерот со ДУИ, бидејќи многу е различна ситуацијата од предходно, што и да се случи, ДУИ во неколку наврати веќе ја представи сликата условно колку пратенички места би дала, колку од аспект на денот потоа компактноста може да биде проблем за ДУИ, затоа што и тука имаме луѓе кои што од ден во ден менуваа низа партии. Наративот им беше постојано ист контра ДУИ, а сега ги гледаме
во ист строј или на иста маса за подпис на коалицијски настап? Видете, во главно, во, па и во минатото, но меѓутоа овие избори е истакнато недостигот на морален компас, политички компас, морален политички компас кај и кај партиите, но пред се кај лидерите на овие партии. Имаме такви парадоксални сојузи и регрупирања, што ова да се случуваше само 5 месеци порано, никој немаше да верува дека ќе ги имаме ваквите сојузи и коалиции. Сепак мислам дека господин Ахмет е премногу искусен политичар за да може да процени на кому му дава избир победничко место. Победничко пратеничко место. И јас сум сигурен дека калкулациите се направени со прецизна калкулација колку гласови и колку ќе придонесат кон кон таквата коалиција и дека нема да избегаат. Ја мислам дека господин Рахмети е толку искусен за да може тоа да го прецени, поискусен од сите други политичари во албанскиот блок. И единствената грешка која господинот Ахмети го направи со господинот Меджити. Тоа беше лоша калкулација, што сега ќе треба да го поправи со... треба да издвојува преголема победа, за да може да го оправдува зашто постави така кон господинот Меджити. А тоа еве му кошта и со... ваков широк фронт на коалицијски партнери, што е невообичаено за Дуи, која во предходните избори секогаш настапила сама и со... Сега, во зависност од тоа какви ќе бидат и договорите со ако ги има, а вие проценивте дека ги има и со Зијадин Села, тоа се некаде од прилика според тоа што досега се знае, значи од оној колач што би го освоила Дуи се некаде околу пет пратенички места кои што не би биле на Дуи, најмалку пет. Значи, што е да. Една многу непријатна позиција од разлика за разлика од таа хомогеност која што ја имаше во изминативе години, без оглед дали има 18, 15, 14 да. И тоа е... Во моменталните калкулации, во моменталните калкулации кои се прават во Дуи, од тоа што го знаеме дека оние очекуваат или прават напори да добиват 20, над 20 пратеници, од кои најмалку 7 не би биле пратеници на Дуј. И ке бидат 4 за Алијанса за албанците, едно за господинот Скендер Еджепи, друго за Аријанот Ходжа, едно за ДПА. За ДПА и така натаму, и така натаму. Значи, од калкулацијата дека ке добијат 20 пратеници, 7 нема да бидат негови пратеници, најмалку. Една дигресија, само да. Кратко. Би се надоврзал на мојот соговорник, не би ги делал толку, јако во јавността тоа така сега се развива, гласовите, односно претениците во албанскиот блок толку ригидно помеѓу претиите. Никогаш не исклучувате можноста дека во согласност со постизборните резултати можеме да дојдеме во ситуација албанскиот блок во цело за собедени, во име на уставни промени. Апропо ова што го велам, сослушајте изјавата на Мендух Таче, која немало наивна, кој вели гарантирам дека по изборите во наредните 2 години Талат Џафери ќе остане премиер. Тоа укажува на нешто, тоа некој, значи, не е измислено, значи укажува дека е многу голема можноста да се направи техничка влада, значи да се оформи техничка влада во рок од 2 години, каде што дали Дуи земал 10, 15, 8 пратеника, мој и твој, небитно. Па после тие 2 години да се средат, да се пакетираат овие уставни измени, бугарите во устав и така натаму, па да се оди на нови избори. Затоа толку не би го гледал тоа ригидно, бидејќи во албанскиот блок имаме една нели хармонија по прашањето
Европа и така натаму, и многу лесно тоа може да се да излезе на површина како нишка која би ги споила сите во име на некои си две години, па да идеме на нови избори, па да му ја мислиме понатаму за нови коалиции и така. Чисто ја направам како теза. Да, и тоа е точно, пошто мислам и двете блока се јасно изјаснети дека нема да направат коалиција со никоја, со партија која нема да направи уставни измени за продолжување на преговори со Европската унија. Тука доаѓаме до оно што веќе го имаме како понуда, што се вели на во делот програмите, како се то тоа ќе може особено во постизборија да се спои, да се најде најмал заеднички содржател за формирање на идното мнозинство. Но и што е сето она што сега се нуди, за сето тоа по кратка пауза за реклами. Во продолжение само мало подсетување, иако тоа нема да биде фокусот, но само ги покажува насоките во кои што се движат политичките партии. Подсетување на она што се дел од нивните големи ветувања од прилогот на колешката Чачко. По високи плати, пензии, нови вработувања, силна економија, километри, нови патишта, енергетска независност. Големите ветувања на двете најголеми партии во земјава СДСМ и ВМРО ДПМН, испишани на неколку страници. На неколку недели пред официјалниот старт на политичките кампањи, лидерите на партиите не застана. Облечени во костум пред своите сопартици во познати скопски хотели изминатиот викенд Ковачевски и Мицковски, зборува како до подобар животен стандард. Преку своите ветувања се обидуваат да ги придобијат гласовите од граѓаните. Генерално фокусот кај двете партии е економијата. Во наредните 4 години просечната плата ќе достигне рекордни 1100 евра, а минималната плата ќе изнесува 600 евра или 37 000 денари. Пензионерите не треба да се грижат. Во првата година од мандатот на владата на ВМРО ДПМН и коалицијата ќе имаат повисока пензија за 5000 денари. Познавачите пак во говорот на лидерите на неголемите партии препознаваат политичко наддавање, велат убаво изгледаат сите тие ветувања, но прашањето е како и дали може да се реализираат. Тоа се премногу убаво звучи, дека растат, ке се зголеми платите, ке се зголемат пензиите, ке се зголемат и така натаму. Вистинските причини, оно што ни интересира нас како академска заедница, како професионалци и така натаму е како. Кога ќе го прашате еднаш како ќе го направат тоа, и кога ќе ги прашате втор пат како уште еднаш тоа, првото ќе го направат, тогаш се јавуваат проблемите. Дали имаме ресурси? Дали имаме финансиски ресурси? Дали имаме човечки ресурси? Дали имаме добра законска регулатива? Дали имаме политичка волја да влеземе во посилна реформа за да ги смениме процесите и така натаму? Така да не е толку едноставна приказната. Аналитичарот Бранимир Јовановиќ пак смета дека советувањата СДСМ како партија се труди да се доближи повеќе до граѓаните, а ВМРО ДПМН е да го придобие бизнисот, но и кај двете партии гледа веќе застарен модел за прибирање гласови. Оно што малку изненадува е што сега отидува еден чекор понапред, односно го зголемија нивото на лажење, односно на пумпаните ветувања. Па така гледаме дека едните ветувања имаме раст од 5%, што во денешни услови е практично невозможно. Кина се радува ако има раст од 5%, не Македонија, а другите ветуваат плата од 1100 евра, што исто така е невозможно. Предизборно или не, утре лидерот Мицковски ќе се сретне со првиот човек на најголемата комора во земјава Азески. А според информациите и други политички партии, следниот период планираат средби со бизнисот. Изминатиот период пак бизнис секторот излезе со критика дека досега ниту една влада немала доволно слух за нивните проблеми. Во меѓувреме, додека се слушаат партиските ветувања, граѓаните се борат со скапотијата, високите трошоци и примањата кои не стасуваат да го истуркаат месецот. Ние ќе се осврнеме на оно што за сега е познато како ветување за реформи во останатите обштествени сегменти, пред се правосудството, администрацијата и така натаму, но еве бидејќи еден од аналитичарите има допирни точки поголеми и со бизнисот, Рангелович, што би рекол професорот Борче Тренески, вели се е убаво, ама проблемот доаѓа кога ние, кои што ги правиме после тоа математиките, го имаме пред себе, буџетот и така натаму, кога ќе ги прашаме како и уште еднаш како, немаме одговор. А Бранимир Јовановиќ вели, секоја година се повеќе напредуваат, па сега го зголемиат нивото на лажење.
кога некој кој што има допири со бизнисот и практично директно учествува во полнењето на буџетот, ќе слушне, ај ќе слушаме деновиве. Кој се, колку се денари од акциза или од овој или од оној данок, за што се специјално ќе отиде за некоја екстра мерка, колку реално тоа изгледа? Па, видете, макроекономска политика или економија како наука е како антибиотик, да речеме во медицина. Едно лечи, друго штети. Особено ако не знаете како да баратате, нели, со алатките на економијата. Меѓутоа, есенцијата на животот политичарите треба да сватат дека не е само да кренете платата. Овој народ е поразен од општа некултура, примитивизам, корупција, непотизам, не знам веќе што не. Така што не е само да кренете платата 1100 евра, не е само пензионерите да им дадете 5000 денари, колку што е важно и основните алатки, основните фундаментот на животот, а тоа е достоинството да им го возможите на тие луѓе. Дали ќе кренете платата едно, меѓутоа што ако се кренат цените или како ќе го спречите тоа? И сега е кренета платата цирка 500 евра, веќе не е тоа просечна плата. Меѓутоа со тие 500 евра голем знак прашалник е дали може да купите повеќе од колку што сте можеле да купите, да кажеме, со 330 евра пред десетина години. И овие манипулации, или што вели професорот Јовановиќ, класични лажења, сметам дека не придонесуваат на ниту еден начин, па дури ни да го привлечете веќе гласачов да го даде својот глас. И единствено што е нешто убаво е малце да се сузбие таа тема, да речеме Европа, Бугарија, со некои вакви програми. Се на се, кога ќе оспакувам, ова би ставил една машничка, место лажење би рекол, не губете време, ова е све една голема илузија. Да се вратиме сепак на оно што е засега понудено како опции, а е поврзано со оно што предходно го разговаравме, тоа се реформски пакети или заложби кои што во моментот одат во недопирливи екстреми. Оно што беше кажано од страна на ВМРО-ДПМН, бидејќи тие први ја обелоденија програмата, значи првата клучна промена за која очекуваат поддршка е 90 пратеници. И тука мораме веќе да ја ставиме на знаката дека да, тоа мора да оди со уставни измени. Но доаѓаме до интересниот втор услов, кој што ќе се судри со условите па кои што ги имаат партиите на албанците. Укинувањето на балансерот ќе биде условот. Кој сака да биде во коалиција со идниот убедлив победник на следните избори, ВМРО-ДПМН и коалицијата која ќе ја предводи, ќе мора да седне, да преговара и да се согласи за укинување на балансерот. Тоа е ставот на ВМРО-ДПМН. И сега на ова доаѓаат двете варијанти околу изборот на председател во собранието. Варијантата на Дуи, шеф на државата со подпредседател со двотретинско мнозинство, варијантата на Влер малку ублажена со квалификувано мнозинство 61, заеднички став за 20 од промена на формулацијата 20%, но оно што е еднакво, тоа што Мицковски го вели, услов да се седне, да се преговара и да се договори е укинувањето на балансерот. Од другата страна е услов да се седне, да се преговара и да се договори е промена на уставот за внесување на бугарите и продолжување на преговорите за членство. Доколку им се верува и на политичките ставови во моментов на ВМРО-ДПМН на нејзиниот лидер Христијан Мицковски и на ставовите на представниците на етничките албански коалиција Али Ахмети Арбен Таравари, да го кажам како предводник, бидејќи нели председателски кандидат од Обединетата албанска опозиција вреди, тогаш поверојатно е ние да очекуваме обединување на Северна и Јужна Кореја, отколку постизборно да се согласат околу овие нивни
максималистички барања кои ги воспоставија и Али Ахмет и Арвен Таравари, односно политички дека доколку сака некој да седне постизборно да преговара за влада со нив, ќе треба да ги прифати уставните измени, а од друга страна лидерот на опозицијата повели да се укине балансерот, е услов без кој не ВМРО ДПМН нема да седне на преговарачка маса. Јас мислам дека тоа се само подигнување на етнонационалистичките политички влогови во предизборијето, секој да му биде допадлив на своето гласачко тело, а постизборно ќе видиме ретарирање од тие поставени максимални црвени линии. Конкретно за укинување на балансерот е укинување на одредба од Охридскиот рамковен договор, каде што со одредбите од Охридскиот рамковен договор и со уставните измени кои излегоа од одредбите од Охридскиот рамковен договор се вметна алатката на балансер. Значи, ние ќе треба да правиме еден вид на ретерирање на одредби од Охридскиот рамковен договор, што мислам дека после 23 години од подпишување на Охридскиот рамковен договор е практично невозможно, но сето тоа може да биде еден вид на јам во најава што тоа би преговарале постизборно евентуално Христијан Мицковски со лидерите на албанските коалиции, бидејќи за сето тоа што го најавува и Христијан Мицковски, па дури и намалување на бројот на пратеници или укинување на балансерот, а овие вметнување на бугарите во уставот и избор на председател во собранието, сето тоа изискува на пакет на уставни промени. Бидејќи ние цело време во изминативе две години говоревме само за отворање на уставот и вметнување на бугарите во уставот како услов од преговарачката рамка од францускиот предлог, услов без кој не може да се продолжат преговорите со Европската унија, е сега наеднаш во предизборието гледаме ние најавување на многу уставни измени кои политичките коалиции или политичките лидери ги наметнуваат како услови за нивно идно политичко коалицирање. Но морам само уште да завршам, не ми изненадува дека за и едните и другите, односно деловиот албанскиот блок, без разлика дали или етничката албанска опозиција ќе биде победник, доколку се најдат во ситуација да формираат влада со ВМРО ДПМН, тие велат сигурен победник, јас би го рекол тоа како условно кажано релативен победник со поголем број пратеници од коалицијата на СДСМ. Верувам дека и ВМРО ДПМН би ретерирало своите првични барања за укинување на балансерот и делови од албанскиот блок би ретерирале од барањето за избор на председател во собранието, но мислам дека икс факторот ќе представуваат уставните измени, бидејќи тие дефинитивно се судираат со политиката на меѓународната заедница во Македонија, односно прашање би било дали етничко албанските политички лидери ќе смеат да направат коалиција со ВМРО ДПМН без да се изгласаат уставните измени во момент кога Босна и Херцеговина и се ветува и треба да добие почеток со преговорите со Европската унија, Македонија и Албанија ќе бидат колатерални штети од неизгласувањето на уставните измени. Едноставно постизборието ќе биде веројатно многу поинтересно од овој предизборен или самиот изборен ден. Селими, сведочевме ние тоа како се трансформираше условот, па и подпишаниот договор за премиер Албанец. За премиер Албанец. Е сега, колку овој судир на засега се чини паралелни линии кои што никогаш нема да се сретнат, на крајот ќе го возможи невозможното, па тие ќе станат криви линии кои што ќе се пресечат во некоја точка од, ако ништо друго, во обичаеното желбата за власт, бидејќи се друго и математички и политички покажува една голема неизвестност, освен ако не навлеземе во тие води да го анализираме и прогнозираме и таквото сценарија. Да се задржиме пред се на оптимистичкото формирање влада. Видете, тоа што е многу битно и што ни фали како општество во главно е дека ние не треба да се плашиме да зборуваме за вакви крупни промени кои треба да се направат во нашето општество. Балансерот е алатка која
требаше да им возможиш и на сите помали заедници во Македонија правишно застапеност во јавна администрација. И тоа не е непозната практика, пракса и политика и во европски земји. Е сега, дали тоа било злоупотребено? Да, секако. Тоа било злоупотребено и од албанците, и од македонците, и од ВМРО, и од ДУИ, и од СДСМ, и сите политички партии. Меѓутоа, не станува збор, не станува збор за страф. А ако веќе зборуваме за балансерот, укинувањето на балансерот како алатка, можеме да кажеме дека беше автохтон став и барање на алијансата во незините напади кон ДУИ, како и на кој начин тоа го злоупотребува. Меѓутоа, кои се алатките како јавност да се демистифицираат, меѓутоа, еве, да се приличи на јавността дека некои работи едноставно може се да се вети, но се неизводливи. Укинувањето на балансерот, еве, според едни води кон враќање назад рамковен договор и така натаму. Некои други одредби се практично невозможни. 90 пратеници. Вие мора да смените устав, иако ВМРО-ДПМН е многу внимателен во формулацијата, па вели еднократна и единична уставна измена. Знаеме дека ние кога ќе го отвориме уставот, ќе дојдат уште 10 други барања, бидејќи тоа е пандорина кутија секогаш кај нас, ама ние имаме единична и еднократна. За ова и ништо повеќе. Мислам. И баш тоа ќе го прифатат. И баш тоа другите ќе го прифатат. Да, и аплауз ќе дадат. Тоа ми е прашањето. Мислам, поентава моја е дека ние не треба да се плашиме да зборуваме и за 90 пратеници. Не треба да се плашиме да зборуваме и за една изборна единица, и за укинување или унапредување на балансерот, или подобрување на начинот како тој се искористува. Меѓутоа, тоа треба да се направи во една аргументирана и разумен диалог помеѓу сите чинители, не само политичките партии, туку како општество. Другото е што е неспорно и мислам дека ќе биде премногу тешко да се доаѓа до формирање на влада, е дали ќе имаме внесување на бугарите, хрватите и другите во уставот за откочнување на или продолжување на преговорите кои се веќе почнати со Европска унија. Тој мислам дека ќе биде главниот услов од сите други политички чинители за формирање на влада. Тоа е јасно искажен став и мислам дека од тоа нема одстапување ниту од коалицијата Вреди, ниту од Европскиот фронт. И тоа ќе биде пред услов за секоја власт. Значи, што и да се случува, тој пат мора да се продолжува. Како ќе се настапува, како ќе се доаѓа до тоа, ќе треба да го видиме и тоа ќе го, секако, ќе го диктират и бројките кои ќе излегуваат од изборите. Да, сега прерано е до бројките, но сепак, Рангелович, го споменавте овој дел предходно на овој можен, да, жесток судир. Колку сега овој услов во предизборната програма на ВМРО-ДПМН е укинување на балансерот, тоа се надоврзува и со оној серијал услови кои што пак е уште потешко да се реализира, бидејќи реорганизација со 4 нови министерства, бидејќи дури тоа и да го договорите, треба да имате уште коалицијско мнозинство од над 80 пратеници, бидејќи тие можат да сменат директори, можат да намалат управни членови на управни одбори, меѓутоа да укинат заменици министри, да направат нови министерства, да го распештат судскиот совет, не може. Судскиот совет е прашање, уставно прашање, реорганизацијата на министерствата, па дури укинување на заменик министерско место е прашање поврзано со двотретински закон. Видете, амбициозна е програмата, би рекол, како што рече Атанасовски, го креваат многото, односно фрлаат ракавицата, но затоа сметам дека и ние вечерва ви требале тоа истото да го направиме. Сте не викнале
тука во својство на аналитичар и мислам дека јас себе си не се сметам за аналитичар, но тоа е друга тема. Сметам дека пред јавноста треба да преточиме не дали ова ќе успее и дали ќе се формира коалиција врз база нови услови. Туку како што рече Сефер, зошто да не разговараме на овие теми? И зошто на јавноста ние не ја преточиме што тоа значи и што би значило ако се укине или не укине балансирот? А дали ќе успее или нема да успее е ирелевантно во овој момент. Може би еден ден ќе успее. За оние гледачи кои не се толку запознаени со политика, доколку се укине балансирот, вработување во јавна администрација ќе биде врз база на заслуга, а не по етникум. Во мултиетничка држава, како што е Македонија со таква конфигурација, злоупотребата е апсолутно неизбежна. Значи, во најмала рака би требало да разговараме за тоа. Втора работа, бирање на председател во собрание. Најубавиот подарок на демократијата е гласот. Значи, гласот директно од граѓанинот е најубавото нешто на демократијата. Покрај ние слободни вредности што ги нарекуваме. Јас сум лично би рекол окей и со тоа да се бира председателот, меѓутоа треба да јавноста и тоа да го знае, има две важни прашања, консеквенции, не прашања. Првото е, се губи било каква вредност на таа функција и на таа институција, бидејќи во моментов председателот на Македонија нема бог знае каква моќ, но е сервис на граѓаните во однос на владата. Тој се наоѓа спрегата помеѓу јавноста и власта. И тој како таков служи каква таква улога на граѓаните. Доколку истиот го бираат политичките представници, без разлика колку во собрание, а не директно гласачите, ја не гледам поентата како тој ќе служи на... искористи својот суверенитетот кој што му е пренесен, бидејќи во најчест случај има поголем суверенитет дури и од некои владени коалиција, така, ако им се соберат гласови. И доколку дојде до тоа, јас мислам дека покоректно е, согласно политичката констелација во Македонија, тоа да се бира со квалификувано мнозинство. Не со апсолутно мнозинство, за да не дојдеме до, ајде да кажеме, меѓуетнички тензии, оценувања, превирања и така натаму, малци и да се симне тензијата од тоа што значи председател и како би се бирал. Па макар да се бири на една година, тоа не би ме чудело. Ако треба 61 глас, може секоја година да го менуваат. Значи се разводнува, се маргинализира, се релативизира таа институција како институција. Но ова прашање околу можните попуштања, да, неспорно треба да се разговара за сите елементи, меѓутоа еве да искористам и дело до она што многу често го кажуваше и веројатно ќе го кажува професорката по демократија, веќе е потврден кандидат, не можам да ја спомнам, и пратеничка, така наречената нејзина честа теза на теорија на мандат. Овие гласачи многу пати до сега, сите, без оглед на етничката припадност, се буквално прелажани токму за тоа што рековте, она што го нудат партиите, едно пакетче, кое што вие велите, не го отварајте, тоа внатре има илузии само. Дефинитивно ќе абстинираат од сите овие услови, едните и другите, доколку се даде таква шанса. Она што сметам дека клучно го очекува во програмата на ВМРО-ДПМН, а не го добив, е начин како ќе се врати името, бидејќи тоа беше едно од главните тези со кои како опозиција се бранеа или ја пумпаат тој рейтинг кој денес го уживаат. Значи требаше барем да имаме некаква траекторија како ќе дојдеме до тоа. Дури ако се сеќавате госпоѓа Силјановска, првото нешто што ќе го направеше ако победеше на претходните претседателски избори, ветуваше дека ќе го врати името или барем ќе покрене таква иницијатива. Од друга страна, кај Социјалдемократскиот сојуз изостанува гаранцијата дека и покрај се ние би продолжиле нели со европскиот пат, бидејќи во моментот ваква каква што е програмата на СДСМ укажува на тоа, верувајте дека ќе влеземе во 2030, но бидете спремни дека никогаш нема влеземе. Е така некако ја толкувам моментално програмата. Како што е реалност и во Брисел моментално. како вие гледате на сиот овој сплет еве на барања кои што изгледаат многу убава. Иако ако се навлезе во суштината, сега за жал ја имаме пред нас само програмата на ВМРО, условите на СДСМ и може би е некоректно да навлегувам. Меѓутоа, колку еве искрено кон гласачите, да се ветува ние ќе реформираме владата со 4 нови министерства, при тоа знаеки дека за тоа ви се потребни 2/3 од гласови и не само тоа,
дополнително сет политики кои што предходно сте ги ветиле се врзуваат со тие. Ново министерство за спорт, туризам и култура, енергетика, млади и спорт, да. Знаете како, во нормална развиена, би рекол, западноевропска демократија, каде што политичките партии или коалициите представуваат програми, а гласачите се еманципирани и гласаат врз база на тие програми, би било логичен след да имаме такви избори каде што граѓаните ќе имаат политичка понуда и врз база на таа политичка понуда ќе го дадат својот глас. Но во изминативе 33 години повеќе партиска демократија, самите политички партии, толку ја извулгаризира политиката кај нас и ја сведоа на едно, за жал морам така да се изразам, клиентилистичко, подкупливо, непотистичко гласачко тело. Мислам дека политичките програми кои вие ги споменувате се само еден вид на политички памфлет кои по некоја си инерција се презентираат пред гласачите и пред граѓаните дека ете ВМРО-ДПМН, СДСМ, па дури и ДУИ или било која политичка партија има своја политичка програма. Верувајте, граѓанинот и гласачот кај нас дали во 5% е заинтересиран или ја чита таа политичка програма, многу повеќе го интересира односната политичка партија за која ќе гласи или активист, која ќе дојде на власт, што тоа ќе му вети по негов личен, материјален, лукративен интерес. И од таа гледна точка мислам дека ова е само за еден вид на создавање на привид во јавноста дека ВМРО-ДПМН како политичка партија, доколку дојде на власт, ќе прероди земјата и ќе направи реформи во сите обштествени сфери на обштествено преживење. Ако тие останат, да, ние сме веќе со... Да, истото тоа сакам да кажам, но толку им се нереални, толку им се банални ветувањата, од секој можен аспект, дали станува збор за реформа во правосудниот систем, јавната администрација, економијата, каде што, како што каже и предходно аналитичарот Јовановиќ, за една Кина е драстично невозможно економски раст од 5% или овие што ветуваат просечна плата од 1100 евра, тоа се дури и бајки во кои дури ни самите неемансипирани граѓани веќе толку пати се излажени на изборите и не веруваат, но сето тоа се пласира само за да се создаде еден привид во јавноста. Сметам дека на крајот на денот политичките партии постизборно ќе заборават апсолутно на тоа што го ветиле во програмите и се ќе се сведе на еден вид на класична политичка вулгаризација на политички пресметки, математики и комбинаторики со кои и како најбрзо да стигне до парламентарното мнозинство од 61 пратеник. И дури сум убеден дека ќе гледаме апсолутно некои си политички перпетуирања, да не употребам повулгарен збор, меѓу политички партии кои до завчера се навредувале, а сето тоа ќе го останат на страна кога ќе дојде делењето на власт и делењето на функциите. И врз база на тоа, бидејќи македонските гласачи толку многу се изгорени, да кажам, од политичките избори во изминативе три децени на практикување на повеќе партиска демократија, мислам дека излезноста на овие избори ќе биде рекордно во апсолутно најмал број. Тоа е ризик за председателските, но тоа во завршницата по уште една пауза за реклама. И влегуваме во завршница и сме би почнал со ова, со она што некако се наметнува како дилема, заслужува секако посебна емисија во по една минута сите. Ризикот од цензусот за председателските избори, што подоцна води и до многу ризични, предпоставени уставно правни ситуации кои што немаме време да ги разглобуваме докри. Па вака, од кандидатите кои ги имаме веќе, мислам дека нема да има ризик. Самиот факт дека вториот круг е со парламентарните избори, јавна тајна е дека господјата Давкова и Пендаровски ќе бидат кандидати. Дали условите на ДУИ и ВЛЕД не дека немаме други кандидати квалитетни и така натаму, меѓутоа од тоа што е од 79 членов во уставот до 87, каде што се ингеренциите, обврските на
институцијата председател, мислам дека во однос на професионалноста и да одговарат на функцијата, да не ме разберат погрешно, меѓутоа не сите ги има тие перформанси. Затоа што сепак... Добре, тоа ќе се каже и народот. Народот ќе се каже, меѓутоа... Прашањето ми беше дали е можно бојкот во вториот круг од албанските партии да се ризикува цензусот што доведува до... Тоа како настапуваат во јавноста и како ги знаеме од порано, вториот круг, албанските гласови ќе бидат скоро сигурно за господинот Ендаровски. Затоа што наративот, односно самата кандидатка, сега не сакам да ме сваѓа погрешно, јас морам реално да ги гледам работите. Затоа што сите велат дека ќе бидат председатели на државата, меѓутоа има една реалност, има една бројка, има што сепак одлучува на крајот. Марковска. Настроението е дека ќе победи опозицијата на овие избори и моите проценки се исто така. Очекувам да има една многу лоша кампања, многу непријатна кампања, повторување на оние изборни каравани, не внесување никакви нови елементи, закупување на простор, чиниш големината на паното на кандидатот за пратеник или паното на носителот на листата, одлучува кој ќе гласа за него или не. Па се е лесно и кога за тоа се трошат 10 милиони народни пари, а за тоа пак се трошат премногу пари. Ништо не е сменето како новитет во кампањата. Во странство кандидатите на обични паноа сите заедно на едно место, дури држат заедно и дебати, и тоа претежно по локални мали места, каде што може да ги изложат. Дека ќе има нешто така. Не очекувам. Не очекувам, согласно многуте пари кои што ќе се потрошат на овие избори, не очекувам. Што се однесува до излезноста, веројатно ќе има за да избереме председател. Меѓутоа, јас очекувам голема неизлезност на така наречените неопределени кандидати, кои што се де факто не неопределени, туку очени луѓе кои што знаат дека нивната важност престанува од моментот кога го заокружила гласачкото ливче без оглед за која партија. Заради тоа што молбата до нив и нивното величење како граѓани е се додека го дадат својот глас. Понатаму нивниот глас се фрла во кошница наредните 4 години. Тоа значи дека изборите ќе бидат легални, а дали ќе бидат легитимни, односно навистина сите граѓани да ги потврдат своите очекувања, верувања, ветувања кои што ќе бидат дадени да бараат реализација, не очекувам. Сватен циничен или што би рекол и смет погрешно, некој го трна гласот настрана и пред избори. Точно така. Да. Макрадули, ваша проценка. Па мојата проценка е дека се покажа во минатото дека бојкотирањето не носи добро и од референдумот за децентрализацијата што и за референдумот за името за влезот во НАТО и од пописот од луката тотално непотребна одлука да не се попишуваат луѓето, сето тоа се удрило од глава од после и мислам дека ако ги почитуваат европските вредности нема да дојдеме до таа ситуација и секако европската перспектива и нина за која што сме се решили да станеме оваа држава и да предонесуваме, верувам дека ќе победи во интерес на граѓаните и верувам дека ќе има парламентарен состав кој што ќе ги донеси уставните измени. Со да или со не, ако Исмет рековте во дел од емисијата на времето не молеа, ако ве замолат сега во ваква констелација која што ја коментиравме поголем дел од емисијата да бидете пратеник, би прифатили или не? Не. Не. Многу хипотетичко прашање. Ви благодарам што бевте вечерва мои гости. Вам почитувани, ви благодарам за вниманието. Останете со програмите на делот.